zajebal, bre, pope! To je klošar, bre, pope! Marš u pičku, materno! Kaj nauči nuš da vrtiš vrta? Pokinu napredok. Neće ni tuđe kile mi da prljaš. Znaš što, pop? Imate jeftine žene i dobre pijačke, ništa drugo. Jebi ga. Hvala. Една вечер много отдавна, кай Влаца загуби в кондора кал. Да. Па я ти я найдам. А дук си е дук. Кондорът от Италия. Дай. Što je to? Telegrama. Kako? Telegrama od jugoslovenskite železnici. Si parkirao lokomotiva pogrešno. Ne. Odam da go pričekam tatko mi. Vo limen ili vo plastičan sanduk. Загина пред три дена в Германия. ВКВ фасадер. Първа класа. Ай, дой си мене. Jasno. Zvori. Meni veoma žao, vaš tata, moj najbolji radnik. Ovo je ostavio za svoju porodicu. Sida, sida, e pa šte je, ako je sida, ne je lao. Sida, sida, i neka je, ne se plaši na kojmu je prav. Što prodaš me, baci? Ja što prodam? Kurtoni. Kurtoni. Kakvi be? Golemi, mali, u boji. Sve kakvi, a? Da. I je, baci be.
Абе, Буляш, зашто не купи тебе? Животот пишува романи, а луѓето читаа стрипови. Има 100 пъти по-яко при мен. Држи пиво. Знаеш ли да ви фотатка ми? 20 000 марки. Добра пара. Колко за шпайс? Имам я магазин. Се осигурал. У Лојд Дојче филијалан. Место да се врза со некој јажи околу скелето. Диплома од него имам. Од пред војната. А се ланкиве? Црвеникот и дъвски јаболки. Сигурно им биле за нечески музи. Држи. Шо се кажа ти купам? Па... Мир во светот, љубов и разбирање меѓу луѓето од сите народи ми одговори Жозефина Митревска. Девојка која својата убавина и вештини успеа да ги наметне на жирито на годинашниот избор за Мавровска убавица, па и на вашиот репортер. Прва лига пичка, а? Обштинска. Запознаја татковината пред да се измени. Ја продаш ти комаде? Комај няма нема. Сурат, животот е курат. Никој на мангелам. Никола никој не ни сака. Ни мене никој не ни сака. Ајде, не се, кажи колку пари ја продаш. Не продавам, бе, кидам у Пожаревац ке продам. Тамо мој циган ќе купа тебе. Абе, ја ќе ја купам, бе, Ајван. 5 карти у автобус која се возам, патен, бе. Е, ајде, купи кола, бе. Колку пари? 100 милиона. Ти ми гледаш? 1000 марки, важи ли? Ајде бе, бац. Дај рука. Мрза да тибам ушите. Се најавали барем? Оди на југ, човеку млад. Застанете!
пич, топката е заборавена. Пусти ме да влезам. Донеси я топката. Кой ти е курец, бе? Си нормален ти. Знаеш колко пари е ова прошло? Не се върти назад, синко. Напреглей. По нитнината. А, си поетичен. А ти се разбуди? Е, сега не сбори много. За беба Лончан Селимович друг път не мръзнам ни минут. Тук е за него фатър. Що е това? Мирак, мирак. Гледай, Божи лък. Що е пак това сега? Това ти е виножито. А виножитото е атистички Божи лък. А за такви како тебе, разложено Божи и лък. А ти е беба лак за ногти. Не за паркет. Знам, не зезе. Той е као лак стрела, не ли? Браво, беба! Браво, браво! Ай, Брич, ама ништо не изключи. Нормално, ок. Ти сликаш виножито, а тоа е Божи лак. Виножитото се јавува само во облик на срп и чекан. Чао. Боже, Боже. Која е најдолга релација во Македонија? Арно не рече баптисти. Овде мисто на природа. Мисто не е баптистка си. Епи си бир. Бате, кај е културнија добро? Ај бе, не са лади, бе. Тук нема не културни, бе. А ти од текци, бе? Шута поле куру текса, бе. Де свири овди Бон Репес? Бон Репес, де свири? А, културен дом, бе, бе? А де е тоа културен дом? Виса, овако. Идеш право, па кај тва кјојшто ќе завртиш на лево. На лево? Е, има едно горнино, па идеш горе, па завртиш па на лево. Кроз горнино? Кроз горнино има една продавница за имение. Идеш право, па па лево. И една голема сграда, бева. Браво! Това е културен дом, бе, бе. Алла ти е. Хвала пуда, дечко. Нема грешка.
не донесе бе, по. Што те боле, курве, ти нов се презенеш? Дамо се пие, мислам. Кај си ти сад чуја? А! Тоа кошта. Ако слики не правимо бед за пари. Гигант кој што финансиски и материјално го возможи одржувањето на вечерите на творештвото на младоста. На програмата се повеќе програми ски целини, целини. Како прво, изборот на мис на пролета. Под второ, настап на аматерите од културно-уметничкото друштво Шпилекс. Под три, програма во кој знаење по историја ќе прикажат местните правилски организации во наше име. Запознаја општината за подобро и повеќе да ја сакаш. И под четири, вечерашната атракција на вечерта, вокално-инструменталниот состав, нашите гости од Скопје, рок-н-рол групата Бон Репос. Да ви кажам, групата Бон Репос има снимено повеќе снимки за продукцијата на радио телевизија Скопје. Предлагам вечерта да ни мине во прекрасно дружење и несекојдневна забава на начин на кој само ние младите можеме, умееме. Поп, јас се заљубив. Кај сте, бе, филиња? Глазе, глазе, бе! Од Треска, бе, гледам. Од кај сте ми познати, а тоа бричен скоп. Е, лазе, бе, кај сте, бе, лазе, бе. Дај, немој да ме викате така, за ви овде сум мајко. Нема зима. Готово, уреди. Вега. Мора да се разбере. Шо ти тука? Младинска штампа. Локални ве прават келепо. Лазе, кој е онаа женска на црна вентијага кожна? Лела. Женска му е на оној згоднија. Кој е згоден? Оној? Да. Аве, за него сум Бата Живојнович. Гледа сега шо прав. Овој не е Бон Репос од Скопје!
se obleka luda, ne pomogna nikakvi čuda, zašto su to ugovora, zaradi se da zavljala. Bravo. Ajde, ovo napravimo cijelo. A ovo je Lasek. Michael. Sva prava. Ljubim vaše lepe ručice. Kako rock and roll? Ti si ima zloben. Duše, Laze, ajde, labem. Ovo si zvinula. Ženi te belja me priči. A ništa, ništa, nemam problem, samo ti su mi rekli. Znam ja, neka se beljama, tebe ti je vreme, treba da šetaš. Jedna voda mi vode sve mi, tako zromova tvoje do meni. To što si to ukulava, stane me smeta za budava. To što da ne ti se dopada na slatka si, kako me, slatka kako slatko le. Proszę pana do Bułgarii, w jakim kierunku? Dziękujemy bardzo. Dziękujemy. Дали су кралова кола? Чие бе? Сум ја купил. Еј, слуша, да не одиш натаму и нас да не носиш. Идам. А? Ама да свирите, цело време да свирите. Ке свирим, ајде, проблем, живи мајка. Ајде, баци. Остеја го таму е травма од детство. Првата слика му е од докторот кој го извадил. Ама наопаку.
Што е ова? Подар. Како? Лектира. Марика патува со авион. Сафари. Се сликаме. А потоа ги фрламе сликите по пат. Кога ќе не фати страв, ги следиме до дома. Ако некој меѓу време ги откри и ги собере, нема враќање. По сестрите Гримси? Да. Топки бе, те слушам. Шо е? Шефе, дай за вечер една приколка да сместиме. Не може така бе. Како бе не може? Шо ги им правам на бунгалка? А како да вземам бунгалов кога имам приколица? Бе, една сега за приколица, ай, гледаш тие, ливай тие черчините, курдисайта там бе. Кок ти цвет туризмот бе? Айде макари. Добро, шефе, дай ми два бунгалови да пичим, ай. А, такава сакам. Детка пичите бе, шо ке пичите? А, не разбираш ти то, ай за. Може да забавя личите карти и домете. Чем тя да ви това? Лунгуре!
strah v rampata. Ajde, poriba. Popajme, poriba, ne zajavaju. Dojegeš? Lila! Lila, ajmo na ekskurzija? Ne možem, ladno mi je. Ima si peder. Сега? Сега? Ништо. Како ништо? Вие утре ке бегате на фото сафари. А јас ке бегам од вица за најдобриот пријател. Твојот најдобар пријател одвесла у Грци. Nema problem. Ne je gec. Učesnicite na olimpijadata se nadprevaruva u 22 disciplini, pri što posebno znajenje pokažava oblasta na narodnata odbrana i proizvodstvo. Sinoća vo Star Dojran se sluči mal pograničen incident. Тројца млади од Скопје во својата ноќна прошетка со чунови по езерото ја преминале границата на што реагираа грчките патроли. Во истрагата се покажа дека се работи за ненамерно минување преку граничната линија. Во инцидентот беа вмешани Јованов Миле, 24-годишен медалостругар, Наческа Виолета, 25-годишна студентка од Скопје и 23-годишниот Димитар Поповски, студент исто така од Скопје. Откажи секаков состанок за денес. Драги... Станчев не прати. Некои деца од Скопје биле сместени овде. Дозволете прво да се представам. Јас сам Панч Карколев, од Богданци, а бив суфлер сам у Скопски народен театар. Лично се знам у Звукан Диновски, пријателе, големи сме. Да ви кажам, сношти ва гледах на телевизија. Многу мараса така има пластата, така. Добро, така треба, утворен да се плеска. Но каде се сместени? Што треба сега благослов да ви дам, а? Дај порасни. Ако е за благослов, се знае кој е поп тука. Thank you.
Знаеш ли по кой маеш, бе? Ей, от снощи, преко телевизия прокажавше. Е, баре, тоа младите, е, баре. Поштувай на нем тебе. Култура нем тебе. Добро е, Брич, позуки ли сакаше да слушаш? Искаче върху. Всеки ме тепаш. Когато и мене тия маски в интернет ги продаваш. Лади, моля те. Защо е това? Лади! Сега ти е по-лесно? Добър ден, Ставата Начевски. Лила ме мол. Здраво. От курса за шиене, бага. Да. Добър ден. Перуха ми каза на телефон. Ме молам Лила. Немате Лила. Ни една Лила. Не ви, що направите вие, що женска беше това. Злато да не е. Де от това колата? Колко ти трябва да? Дай ми ще напича с мала. Ало, добър ден, Лила ми трябва? Колега от факултет е, бе. А она на вежби. Фала. Извинете, приятно. Фала. Тетка гледа. Панче, как България? Добър бизнес? Но бизнес, но бизнес. Интерес жле. Но бизнес до дупи. Защо, панче? Кепско жеглование в Бугарии. Разумееш? Абсолютно те разумееш. Панче, даш, узми шови караван. Много пара, бензин троши. Разбираш? Жлюбили смо бизнес. Поцут от врацат. Всичко окей, не? Окей, ти караван узмеш мене даш сер. Окей, нема пенози. Окей. Може бит, може бит. Ние, good business. Интерес, добри интерес, good business. Жле, хене. Окей, панче, окей. Синко, немаш ти поема от бизнес. А? Thank you.
Нема потреба за понатаму стојане. Време во е убаво, ќе прошетам да фатам малку воздух. Добро, добро. До гледање. Vojavičići. Kjerno, tu sam novo. Se vraćam za 2 sata. Арно биваш? Не биди просто. Ако да кажа да си, ние сме си една фамилија. Мислам дека се разбрахме, Брич. А, само едно разбирање, друго правење. Морам да се честитам. Каптен, добро се понаша. Добро ти е. Тем. Уште увод да си отсечеш. Ова ти беше мощна доба. Колко сум те дозел? 3 кльови. Пеграта. Играш по-добро, ама все пак нашото блок мора да значи нещо. Абе, Боже, част една мастик и готово. Да те носам на седем? Се вика жур. А това го нема на македонскиот ритм. Човече, ти е геометрически тако предаден. Знаеш ли така фалширано на птицата да я удриш от средината и така да ти направи? Тригонометрия тук има нека влияние, но птича така. Не може това така е. Интелектуална игра, човече, коцкарска, на милиарди пайга. Имаш дозвола, Па не знам да возам. Нема везе, аз ке те научам. Е, будале, пак ти си пиян. В реду, тогаш идеме пешки. Добро вечер! Добро вечер! Добра, ама не и моја. Па наша. Изгубена, Боже, не изгубена. Е, па се е сран. Тој кај вас е пословица? Да, да, да. Сега поја, сега ведеме кој научил да пцуе. Кој научил да пцуе? Да се насмееме. Во средниот век еден крстоносец залутал во пустина. Тој паднал на песот по целиот истрпен. Онака зашематен тој го гледал лавот што му пришел и го душкал неговиот оклоп.
Е, наистина, щета промърморал царот на животните, немам отварящ за конзерви. Идеш у кино? Има пуно мудри изреки, само некој треба да ги чита. Ајде, стой. Тишина, бе! Па не ме ади го на пизда ти, матерна! Да не беше мајка ми, Невин ќе оставеше. Го нема три дена. Знам. Па стори нешто. Нели си Падре Падроне? Добар ден. Полиција? Уствари, пардон, милиција. Сакам да пријавам дека ми украдава кола. Пред три дена. Уствари, пред три саата. Да. Регистарски број 89744. Црн Опел. 65-та година. Со светилки пълно. Да. Да. Бридж. Пардон, Јованов Миле, Јованов Миле. Да. Аха. Па цел ден сум дома, еве, телефон. 214. 605, а? Да. Цело време сум дома. Фала, друг революционер, до слушање. Фала. Ете, злата ке ни јават. Ке се луди. Ако да нека му стои. Ало? Милиција? Сте го нашле? Даде? Во Охрид. А којот една рани ме пија суши, за да му ги стегна, а? Добре, добро, добро. Така само се вели. Знам дека има кој да му ги тегне ушите. Да. Лично ќе дадам. Не сум тие мани пени. Кој ги мислеш? Попе, дай си бе! Дай. Како бе не другар милиционер, далечен братичот? Брука на фамилијата. Абе, Попе, шо ти требаше оваа работа, бе? Мајка ти дома те мисли, цела фамилија на тебе мисли, бе. Срамото ни една. И другар сега, кого треба да лежи? Ти си поднесеш тужба и се преко суд. А ако не ќе тужба да понесам да го земам со мене, може? Лела.
Dela!